Rakija, ovo je posljedna vrata na koja će čuknem. Ako ne priverati ovdje, će odime u drugo selo. Pa ima vreme do dvaganja na nokta. Belkim, će se snajde me dotoveš. Dobar den. Dobar den. Što sakate, luge? To što vas sakame domakinke, ne može da se kupi. So pari. Oti ovdje ne se prodava, ne li? Čekaj. Kaži mi ti, mene ubao šubaraš, oti ja s tebe ništa ne te razbiram. Zašto čukne na našava vrata, kaži? Pa da niti vrtam na okolo domakinke, sakame da prespijeme. Samo ova noge. Onda prespijete, a? A koliko ste? 12. I so mene 13. 13, a bez tebe 12. Brakja, ovdje se vide. Odi me na drugo mjesto. Čekajte, ako rekov ne presekov. Mnogo umina ste, da go prašam domakinot. Taka je, ne li? Ne može da ve priberam toliko bez da go prašam. Taka je. Ako mislite da ne je taka, aj kažete. Taka je, domakinke. Praša go domakinot, a nije ke te počekame. Brakja, polovina работа завршивме. Остана уште половина. Ако ја завршиме и ова, уште вечерва ќе ги одмориме нозете. Добар ден, домакине. Машала. Аве, вистина било? А јас си мислев оти домакинката си тера мајтап со мене. Значи, многу сме домакине, нели? А ви си ја жената рече сте биле 12 и со тебе 13. Е, сме. Е, така. И сте сакале да преспиете оваа ноќ кај мене? Само оваа ноќ, домакине. Утре, рано изутрина си одиме. Хајде, па и ова, па и друга да еде. Така е, домакине. Твојот збор последен се слуша. Па твоја куќата, нели? Па така е. Е, се, ајде, ќе влеземе сите, ќе приседнеме, ќе се собереме, ќе се стиснеме кој на земја, кој кај најде, ќе преспиеме. А за вечера, лепче нешто има. А ако не достига, бакарданот е тука. Жено, наклај го огинот и стај го котелот. Бакарданот да почне да врие. Одиме, браќа. Ајде. Пратиме. Здравје, домакине. Пријателе. Многу ви благодарам. А? Е, сега, домакине, кажи ми што благослов сакаш да ти направам. Што добро име. Слушаш, домакине. Домакинке, бре. Е, шо мајта пудрим, бре. Епа, кој си ти, бе, човече, мене да ми правиш благослов, добрина? Кој си Христос шо... сум ја, домакине. Кој? Исус. А ова се моите 12 апостоли. Ајде, кажи. И лили е така, Христе, јас ќе те замолам тебе нешто. Да ми го благословиш за наетот. Каков занает имаш, домакине? Абе, за наетот не ми е лош, арен ми е. Да му кажам. Кажи, слободно. Епа, наши сме си, ќе му кажам. Слушай, Христе, јас пари печалам со играње комарджилак. Па си јас... Доста наши сме си. Сакам, ако можеш ти овие книгиве, картиве, да ми благословиш. Да можам секого да го кутнам и чорбаджија да се сторам. А? Добро, домакине. Благословени нека ти се. Е, сполај ти, Христе. Ке те думам, дури сум жив. Е, па сеја, ајде. Домакине. Здравје, Христе! Фала ти! И среќен ви пат! Ајде! Одиме, праќа!
дека е тој. А да го пречекавме по убо малце. Еми, толку може ми, мали домаќин. Ај, ти ме посрами, ме посрами. Ајд. Ако го моле Фристата да ми благослови книгите, се лутеше. Е, се лутев, не се лутев. Страм ми беш. Божи човек е како така. И така реков колку одредот да помине, ти па мислиш, вистина мисле. Колку збор да кажам. Сеја само век да имам, ќе се изнаполнам со пари. Е, век да имаш. Ето, а ево, ту ги раце во. Учираче. Врацете на Петрета, тој крои, тој шие. Слушай, ај оди донеси нешто да прикаснам. Ај гладен сум. Е, само да избројам је. Ај. За тебе, апостоле, имам уште една работа. Ќе одиш, ќе му ја земиш душата на оној комарџијата. Доста го дере народот, доста му е веков. Го праќаш ке мојот пријател. Не е малце рано. Не, видов јас во тефтерот. Сега токму му иди редот. Само со дикат, оти му е пријател на ристето. Разбираш? И ако има некоја желба, да му исполниш, јасно? Разбирам. Веднаш одам кај ни. Епа, време е да поидеме. А, јо, ти така му праиш, мре, ангелче. Рано му е уште за кај Петрета. Остај го уште малку, нека поживе, а? Не му е за тоа да решавам. Така ми рече Свети Петар. Е, сега ми рече ако има некоја желба да му исполнам, ама ништо друго. Ни ваму, ни таму. А рече, може желба пред умирачка? Рече. Е, тогаш ќе те замолам да изиграме една игра со книгиве, со картиве. Ако ме кутниш, води ме веднаш кај Свети Петар. А ако те кутнам,
ќе ме остаеш барем уште 3 години да си поживеам. А? Не знам дали ваква желба смеам да исполнувам, зашто ако ти ја исполнам, а не те кутнам, Свети Петар ќе се лути. А ако не ти ја исполнам, може би пак ќе се лути. Еве и јас те молам да му ја направиш таа добрина. Имаш изин за таа работа, нели? Еве, види го, та овој маш ли е за умирање? Јај, кога милно ме молите, ќе го направам тој себап. Ајде, дај ваму книгите, па да видиш како се игра со папазите. Кај си, бре, апостоле? О, ти толку се задржај. Кај ти е човекот што требаше да го доведиш? Ме прелага, Свети Петре. Кога му кажав за желбата, повара да играме карти. Ме надигра. Игравме на 3 години. Е, отиваќаш работа која не ти од занаетот. Ете, те прати в мене, ја сврши работата.
Сега Свети Петар треба да оди на старост. Ќе одам, како не ќе сум одел? Па ти, апостоле, не можеш такви желби да исполнуваш. Комарджијата игра со благословени книги од ристета наш. Како си мислил ти да го кутниш кога игра со благословени книги, бе? А? Си мислев, ангел Божи сум, ќе го кутнам. Не можеш ти наспроти благословот на ристета, така да знаеш. Не карај го, Петре, не му била лоша мислата. Ајде, оди ти свршија таа работа. Арно велиш, јас ќе појдам. Не бери, Гајле, дето Петре, секој миг ќе дојде. Мораше да оди, да заработи нешто и денеска. Со книгите? Еми, со книгите. Тоа му е занаетот, тој друга работа не знае. Ама и мерка нема, бре. Го соголи народот со тие благословени книги. А, ебе, дојде. О, домакине, домакине, не ни било речено да се гледаме уште 3 години. Еве го, дедо Петре дојде. Е, па, добре дошол. Не ме оставаш, а? Е, добро. Лели, така си решил, така нека биди. Туку, Свети Петре, ај, пред да тргнеме, да изиграме ние една со книгиве. Ако те кутам, ќе ме оставиш. А, не. Јас не работам работа што не ми од занаето. Ај ти ся, легни и умирај. А сетне на оној свет ки играме колку што си сакаш. Ај ся, земи и тие книгите со тебе и тргај танецот пред мене. Thank you.
Стой! Наш Дарина, каде си тръгнал, а? Айде, кажи си ги кревовите. Да ги измериме, па да видиме за каде си. Абе, ай прайте път, немой да ви вземам некои стат. Чунки, аз съм за Ворайот, не съм за тука. Мислиш, не знаеме кой си ти. Комарджията си. А комарджиите са за Кайнас. Само да видиме каде за Кайнас. Кай най-лошите или пак по-лесно ке си поминеш? И не плаши се оти таму лошо ке поминеш. Таму има много како тебе от твоят занет. А бидува ли ние вака да се спогодиме? Што ќе се мачите вие да ми ги мерите мене гревоите? Да изиграме ние една игра со книгиве што ги носам со себе. Па, ако ме кутните, водете ме право во вечна. А ако ве кутнам, со мене ќе земам 11 ѓаволи и ќе ги носам право во рајо. Бидува? А? Јас ке играм со него. Тој не може да надигра ѓавол во ѓаволска игра. Ѓаволска е и за ѓаволот. Кој ѓавол може да гледа добрини и убавини? Кој сака да оди во рајо? А ако те кутни, ти ќе одиш во рајо. Стај! Стајте! Стајте! Јас како цар, јас ке играм со него. Е тогаш, ај направи ми оќеот. Ајде изиграме една па. Ако ме кутниш, оди ме во вечна. Да одам и јас во пеколот да видам како е. А? Што велиш, а, Свети Петре? Со кој Свети Петар зборуваш ти, бе? Со покојниот ми татко си зборувам. Ајде, ајде бе, давай книгите ти играме. Ако ме кутниш, ќе добиеш 11 ѓаволи. Ајде, тука, тука, ајде. Тука. Ајде. Сега отворај очите. Не бери гајде, бе. Ајде. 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 Држи, дај! Не, не, сета! Гаса, бегавай! Чу се бе, чу се бе! Айде. Ова ти му е фрудиме. Айде, да ти видам сега, да ти видам, дай. Ова е немаш. Айде. Видовте ли се? Идаме. Се, треба да си стоите на зборо. Да ми дајте тие 11 ѓаволи и да си иземам за во вечна. А? Кој ќе дојде од вас? Сега тој нека кажи, тој сакаше да игра. Јас во рајот не од. Абе, како не разбираш? Било кој ѓавол да прати ме во рајот, одма ќе пукни од те убајни. Ама сети ги треба тие 11 ѓаволи да се ги добијам јас. Ма зошто? Зошто 11, бе? Зошто 11? Абе, не ми текнува? Не. Еми, колку баждарници имате вие од тука до рајот? 11! Еми,
Фами. Зошто да играм 11 пати за секој јао башка, еве сега играв со царове, значи да си иземам тие 11 и да си одам. А, не, не оди така. Дај уште една, дај уште една. Не, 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 чекајте ме. Ама реков ме една. Ви треба да си стоите на збор. Еве, јас ќе попуштам. Ако не можете вие да ми дадите мене сега 11 јаоли, вие рековте дека имате комарџи тука во пеколо. Да. Е, па дајте ви да си земам јас со мене 11 комарџи и да си ги носам во рајо. А? Бидува? Бидува! Хајде! Хајде! Зема ги токму се 11! Е, така! Хајде! Опа! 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 Сестори Петре, о, пристигна и мојот пријател. Ете, имавме многу работа, попат, па се забавме. А и мене нешто не ми се доаѓаше на мојама. Видов, не видов, морав. Јас помислив и Петрето да не си го кандисол да игра. Јас со благословени книги од тебе не загам да се борам. Епа, добро ми дојде, пријателе, и сега ќе одиш на твоето место. Е, па, пријателе Ристе, многу ти фала. Само да ти кажам, јас не сум сам. Со мене си ги зедов и моите пријатели. Ега ги, комарджиите. Сите? Ги избавив од вечна, сите овие. Е, пријателе, јас не мислев така. Јас сакав да ти се одолжам за онаа ног што ме прибра од сокак, да не спијам на улица. Абе, Ристе, пријателе, еми ти таа ноќ која дојде кај мене да преспиеш, не дојде сам, бе. Со тебе донесе и 12 апостоли, и ти еден 13, а јас ја носам 11 и јас еден 12. Демек, еден помалку, не е така, а? Е, пријателе, за ова што ме насмеа, сега ќе одиш со Петрето на твоето место. Е, ајде. Заедно со твоите комарџи. Е, така е, твојот збор е поголем од мојот, ама јас ќе кажам вака. Арно стори, оти тие многу чариле. Ама и на нив многу зијани ми има сторено. Зошто да останат во вечната? Ај, така е, Петре. Ај. Одете сите со Петрете. Ај. Ај. Навакај. Аха.